Денеска граѓаните од платформата Ајде, како и други граѓани, се собравме за да побараме денеска да одлучат за министерот Тодоров да даде неговата оставка, затоа што мора да има одговорност за системот кој убива на место да лечи. Затоа, ајде масовно да му порачаме на министерот смрт, дека дојде времето да ја понесе одговорноста и да си замине од оваа функција. Ние, граѓаните, сме свесни дека неговата оставка нема да ја врати малата Тамара, ниту пак ќе ги врати сите оние кои го изгубија својот живот во лавиринтите на здравствениот систем. Но во ова време сме свесни дека мора да направиме се за да ги спречиме новите жртви на смртоносните реформи на Тодоров и за да добиеме здравствен систем кој квалитетно и ефикасно ќе се грижи за да ги лекува пациентите. На граѓаните им треба министер кој нема да го користи нивното здравје за потребите на нивните партиски политики. Министерот за здравство Никола Тодоров во својот мандат остави наследство од загубени и уништени животи. Не ни требаат реформи кои што убиваат, туку ни требаат реформи кои што ќе не лечат и кои што ќе ни дадат живот, а не да ни одзимаат.